Почитувани, денес до Основното јавно обвинителство во Крива Паланка поднесуваме кривична пријава против директорот Томе Тодоровски на јавното комунално претпријатие Комуналец од Крива Паланка, инаку кадар на ВМРО-ДПМНЕ. Основано се сомневаме дека сторил кривично дело злоупотреба на службена должност. Имено, само во првите 6 месеци од 2016 година, тој за репрезентации потрошил околу 245.000 денари по кафеани, ресторани во Скопје, Куманово, Свети Николе, Прилеп, Крива Паланка, но и во Врање, Владички хан, Предејане, Врњачка бања, во Словенија, во Австрија, во Бугарија, во Германија. Со пари од граѓаните тој купувал пегла за коса, фен, душеци. Истиот тој директор ги зголеми сметките за комунални услуги од 250 денари на 1000 денари за едно просечно четворочлено семејство. И додека граѓаните плаќаат четири пати повисоки сметки за комунални услуги, тој се расфрла со нивните пари по кафеани и по ресторани. Наместо цела недела да молчи и да се крие, го повикуваме Тодоровски веднаш да си поднесе оставка и да поднесе одговорност за незаконското работење.